Додека Македонија тагува, власта и опозицијата договорија избори. На 24 април ќе се одржи првиот круг од председателските, а на 8 мај ќе се одржат вториот круг од председателските и парламентарните избори. Договор падна и за измените на изборниот законник за препораките на ОПСЕ ОДИХР, кои наскоро ќе влезат во собраниска процедура. Што се однесува до техничката влада, и Мицкоски и Ковачевски изјавија дека прашањето било отворено. Според изјавата на премиерот, на 28 јануари во сила стапува техничката влада, а како што кажа, ќе биде испочитуван коалицијскиот договор без да открие кој ќе биде техничкиот премиер. Насредбата предложи в термини за одржување на председателските и парламентарните избори да се 24 април за прв круг председателски избори и 8 мај за втор круг председателски избори и воедно и парламентарни избори. Она што го заклучивме на средбата е дека редовните избори ќе се одржат на 24 април и тоа прв круг председателски избори и 8 мај за втор круг председателски и парламентарни избори. За тоа како ќе настапува ВМРО-ДПМН за техничката влада, Мицкоски рече дека допрва ќе имаат седница на највисоките органи на партијата и дека ќе донесат одлука. Го заокружи 4 април како датум за старт на изборната кампања и потенцираше дека не се испочитувани 6 месеци за промена на изборниот законник. Го повтори ставот за уставните измени. Ставот на ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија е дека во овој момент услови за такво нешто нема. Од познати причини, артикулирани во јавноста од моја страна и од представници на коалицијата за обнова на Македонија многу пати. И додека власта и опозицијата договараат избори, новата коалиција на Меджитика Сами и Гаши обвинува дека се спрема изборен фалсификат. По неполн час од стартот на лидерската средба, челниците на Европскиот сојуз за промени ја напуштија салата поради кавга со спикерот Џафери. Порачаа дека во моментот кога се разговарало за членот на Државната изборна комисија, Џафери заминал, а веднаш после него и тие. Албанската опозиција го напушти состанокот на лидерската средба, откако средбата ја напушти Талјан Џафери, додека точка на дневен ред беше членот во Државната изборна комисија, каде што ние елабориравме, тој ја напушти седницата и затоа и ние испаднавме оти, немаше со кого да ги се очиме аргументиве. На лидерската денеска отсутствуваше партијата Левица, откако синоќа председателот на партијата Апасиев на социјалните мрежи напиша дека треба да има ден на жалост, а не разговор за избори.